Почитувани добровечери и добре дојдовте во Самовистина. Вечерва со Христо Никовски и Зоран Иванов. Добре дојдовте во емисијата. Порно најдовме. Во Софија е министерот за надворешни работи Бујар Османи. Слушнавме денеска со неговиот бугарски колега Милко, зборуваат за враќање на позитивниот дух во односите. И оно што е интересно од оваа посета таму е неговата изјава, малку невообичаено што доаѓа од Софија, најавата дека законот за здруженија ќе се однесе, ќе се испрати до Венецијанската комисија. Дали е тоа сега да толкувам во духот на враќање на позитивниот тон во односите или со други зборови дали овој пат попуштаме и што е сега да речеме причината што мора да оди овој закон во Венецијанска комисија и тоа откако е веќе изгласан во Собранието. Не знам што значи точно тој термин попуштаме. Нормално и ние ќе попуштаме на милион. Па согласно тоа дека имаше експресна реакција на милион позиции ќе попуштат веројатно и бугарската страна ќе попушта ако сакаме и ако и тие дозволат, нели? Онака европски да се движиме по европскиот пат. Треба сите да попуштаме, да се бараат компромиси и патишта околу Венецијан, па мислам дека е најлегитимно, ако има сомнежи, а сомнежи има и кај нас. И наши и политичари, и правници кажаја дека по свесум не може да се носи некои одлуки, бидејќи позитивниот закон, не може со еден закон да се руши друг закон. Не знам колку е точно, не сум правник, не сум адвокат, но тие имиња што се веќе регистрирани, тие клубови, наводно, некои тврдат дека тоа не може да се поништи сега. Овде ние носиме закон со кој се дава право, нели, законодавецот дава право тие да се поништат тие имиња, бидејќи се профашистички и така натаму. Нема полегитимна институција од Венецијанската комисија, како европска институција, да процени дали овој новиот закон е во согласно со европското законодавство, човековите права и така натаму или не. Така што за мене е најлегитимно кога има веќе спорења и од бугарската страна, и од нашата македонска страна за легитимноста на тој закон и за легалитетот на тој закон, добро е да го провери ова комисија. Глем денеска опозицијата реагираше брзо дека што е тоа попуштање и зошто мора да проверува Венецијанска комисија. Ние, нашето законодавство е дел од европското законодавство. И ова... Но малку е абсурдно. Знаете, токму дуи беа тие законот за јазици, за двојазичност пред некоја година. Доби негативно мислење од Венецијанската комисија, па законов се протурка и функционира. Па добро, ама кога ќе почнеме европскиот пат, може тој закон ќе го оспори некој, па дури Венецијанската комисија. Значи, сега да кажам, ние се интегрираме. Ако Венеција каже дека тоа не чини, ќе се повлечеме. Ако рече дека е добро, ќе се повлече бугарската страна. Па реков, на друго, малку е политички, малку емотивно, можеби треба полека ако се затоплуваат односите како што беше, како што се сега сигналите од Софија на средбата на 20-та министри, може да се случи самите иницијатори и самите основачи на тие клубови да ги променат имињата, бидејќи станува збор за навистина докажани фашисти и соработници на фашисти. Така е, има и други институции кои што може да проценат дали овие здруженија со имињата и действувањата сигурно, но тоа ќе остане љага што велат, ќе остане срам за самите основачи да бидат носители и да развијат активности во тие клубови, клуб на Ванчо Михајлов или клуб, не знам, на цар Борис, кој 7120 или подпишал закон за, нели, за чиста нација и така натаму, не држи. Тоа не поминува сега. Ке поминат овие еуфории, ке видиме како ќе слегне. Јас мислам дека самата бугарска страна и бугарска политика, ако се развива во позитивна насока, ако се европизират малку, таму ќе дадат сигнал. Има и други имиња. Имаат некои Левски, имаат прекрасни уметници и историски личности и така натаму. Поентата на тие движења веројатно е не само заради правата, туку заради сближување. Овие се тоа тие разделуваат. Овие имиња се класична провокација и некои сили таму и во Софија ги црпат, не дека не се поддржани од некои моќни центри, и историски, и од БАН, можна нивната академија на науките, од некои политички центри. Вие гледате која една моќна партија националистичка дојде таму сега, која пак галами тропа, нели, за Бугарија е дохрит и така натаму. Ако можат до вчера, нели, со тенкој да влезат, сега ќе галамат малку, но мислам дека тоа не им поминува, тоа време е поминато. Направени се гафови од бугарска страна со ова. Ние нешто се обидуваме исто, еве реакцијата на тоа е како печорки им никнуваат клубови на македонци,
Значи, нели нема македонци, еве се јавија некои луѓе, се македонци. Во гаража, во гаража, во подруг, во подруг. Сушност, не, како е... и што вели Бугарскиот Хелсиншки комитет, легитимно и сусема е во согласно с уставот да ги правото на здружување именно, и на македонците. Именно, не е венецијанската, каму среќа да помине, па дури негативен одговор ние да добиеме за тој закон. Ја мислам други сили, политички, емотивни, и културолошки ќе ги променат имињата на фашизми. Нема такви имења во Берлин, никаде во Германија, во Прусија нема, нели во источниот дел. Да не зборувам за други држави кои поминале и го креирале нацизмот и фашизмот, па има во Македонија антифашистичка држава генерално. Да го слушнеме господин Никовски, што мислите? Е, добро, што зедивте на мене. Видите, прво да расчистиме една клучна работа. Имињата на клубовите во Битола и во Охрид не ги измислија македонците, односно бугарите во Македонија, кои ги формираат, туку тие се дело на бугарската држава. Тие се иницирани, замислени, со име, презиме и со нивното отварање во Софија. Дека е тоа, така ќе ви докажам, ќе ви кажам што кажа нивниот заменик министер за надворешни работи, Костадин Коджабашев, на 21.10.22 година. Тоа беше на Телмо во вестите во 21.30 часот, која рече заменикот министер ги оправдуваше имињата на фашистичките имења на клубовите во Македонија. Тоа е директна потврда дека Бугарија стои зад нив. Мислам, и не требаше тој тоа да го докаже, него тоа е сосема јасно. Значи, тука не треба да има дилема. Тоа е концепција која треба да покаже дека фашизмот бугарски во Македонија беше преродба, односно администрирање, ослободување и така натака и така натака, и тие имиња кои беа дело тој фашизам, сега нели ги прифаќаме ние, и тоа индиректно се согласуваме дека е така. Тоа е прво. Второ, министерот наш во Софија, кој аз не гледам никаква потреба во овој момент да оди таму, бидејќи таму има влада која нема никакво... Техничка влада, некоја, не знам, в трибина, вамо таму и два ден оди во Бугарија. Што бара таму? Иначе, цело време политиката која води Османи према Бугарија е капитуланска. Он све голта и ова... Он нема веќе одлука Македонија доди на Венцијанската комисија, него тој им рекол на бугарите дека ќе предложи на македонската влада да се даде законот на Венцијанската комисија. Мислите дека тоа негова инициатива, дека не е договорено? Негова инициатива, ќе ви го... Јас го имам неговиот извеќе од неговиот, неговата посета тука. Он ќе предложи на македонската влада да го даде. Вие убаво рековте, што сега бара во Венецијанската комисија кога за албанскиот јазик тоа го игнорира. Значи, кога им одговара на некому во држава, тоа ќе оди, а кога не им одговара, нели, не оди. Така да, сето тоа е дел од една политика погрешна и нашиот министер во Софија денеска изјавува дека, сега ќе ви цитирам, мислам да не го, погрешно тумачиме, да тоа е ова, вели, покрај другото вели, дека сме ние, му рекол на неговиот соговорник, дека сме ние актуелни сојузници во НАТО, идни партнери во Европската унија, но пред се пријатели и добри соседи. Во оваа ситуација, кога Бугарија не признава, не игнорира, не плука, не гази, не блокира, уценува и ни постава ултиматуми да ви ти тврди дека имаме добри односи, мислам, тоа е во најмала рака неодговорно. И постен тоа вели една од нај Османи вели една од најосетливите теми во Македонија е чувството дека некој ги предизвикува посебноста, идентитетот и јазикот, не кажува на македонците, никош не потреба македонски јазик, македонски народ и јазикот, а тоа чувство е подгреано со провокација од некои чинители во Бугарија. Он мисли на Джамбазов и една времето и некоја нота прати околу тоа. Джамбаски мисли. Джамбаски, да. Пардон, Джамбазов е нашиот, да, Игор и татко му. Видите, таа политика е бугарска, не е на некои чинители.
Бугарија вели и во оној објаснувачки ултиматум кој кај нас не доби големо внимание и не реагиравме, вели дека не постои македонски народ, не постои македонски јазик, тоа се све бугари претворени од Тито во некаква нација и така натака и така натака. И ти се додиш во Бугарија и да вакви изјави даваш, ќе во најмалата. Добро, секој што се треба да ги негуваат добрите односи. Ама добрите односи и ќе ги во добрите односи ќе се борите за својата позиција, а коментарите ви кажам после тоа и пријатели што ми се јавика, а бе овој човеков вика наш министер на внатрешни работи или бугарски. По неговото однесување повеќе албански меѓу нас кажано, но отколку што е бугарски. Мораме да одиме со блокот реклами. Господин Никовски, вие бевте минатата недела на отворањето на клубот Никола Бапцаров. Ке зборуваме малку и околу тоа. Почитувани останете, за кратко се враќаме повторно со емисијата.